Претседателите на ограноците на политичките партии во Гостивар, кои имаат советнички листи на локалните избори, потпишаа меморандум со кој се обврзаа дека ќе го слушаат гласот на младите и ќе ги вклучуваат во донесувањето одлуки. Настанот беше организиран од група младинци и Unity во рамки на проектот Политичка поларизација. Qëllimi i vetëm i këtij memorandumi të bashkëpunimit është aktivizimi i të rinjve të qytetit në vendimmarrje dhe Целта на проектот е јакнење на соработката помеѓу младинските форуми на партиите и претседателите на ограноците на политичките партии од аспект на младински социополитики. Точките од овој меморандум за соработка произлегува од три работилници кои ги спроведе нашата организација, кои ќе можат да се реализираат единствено со поддршка од локалните политики. Целта на овој меморандум е активирање на младите од градов во донесувањето на одлуки и нивно унапредување и да служи како позитивен пример и за другите градови во земјава. Проектот што го имплементираат младинците добива поддршка од невладините Democracy Lab Тетово и Young Cities Лондон.